Ќе ми изнерви. Не. Ало, ало, ало. I'm curious George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Дечки, денеска, значи, снимавме 1 628 000 видеа за на овој канал, за на тој канал, за вака, за така. И сега овие отидоа до продавница. Ја и Томкес, тоест јас, решив лично да ја заебам многу јако Дора. Зашто зборам тивко кога не е тука? Да, буквално. Значи, решив многу јако да ја заебам Дора. Јас знам, поентата на овој пренк е, нешто снимала, за кај него он ќе ви каже подобро, треба он да ј даде пари. Е, сега таа камера седи од преска таму и снима, додека снимавме ние се овде што имавме, а они нема појма да знаат дека е пренк, дека од преска седи, мислат дека е исклучена таа камера, а оваа камера е пуштена и снима само звук. И едва и чекам да ги заебе, и едва и чекам да видим нивната крајна реакција. Ќе падне на прво, не знам. Еве ги, а? Ќе отвориш, те, седи, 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 седи. Ќе идеш ти? Не, нека биде као ти си смолен и кажи, ма ја ќе одам. А, не. Полека, бе! Ќе идеме на кафе, што ќе правиме? Завршивме ли? Да, и пази врвките. Завршивме така? Да, пази да не се сопнеш, окей. Добро, што правиме сега? Појма немам, ја имам некои обврски да завршам и треба да идем на роденден после. Ајде бе, кафе едно. Јас сум на работа, брат, не. Ќе седнеме ете не. Ај, ајде, ќе идеме негде. Јас сум гладна. Досадни се овие, мене ми се. Кај сакаш да идеме? А сега кога спомнавте, може ли ја да Идеме до Гет, доле најблиску е. Ај, у Дистрикт ќе идеме, зеза, треба да биде пари за рекламата. Шо, какви пари? За секс шопот. За секс шопот? Шо, какви Чекај, пари? шо, како? Не бе, па снимавме овдека реклама, снимав пред два-три дена. За? А, тоа, а, за секс. Видеата, бе, А, што ги да, бе, да, правиме да, за Инстаграм. да, готово, готово. Ама секс играчки, бе. Леле, чуворче си направи. Кога ќе не рекламираш? Да ме рекламирам. Ај, кога ќе отворим OnlyFans, ќе правиме некој муабет. Добро, дај некој нека ми помогне Чекај, Луди, батали бе, батали шо седиш на столицава, доела овде со нас, шо кур седиш таму? Дојди, бе, ајде, дојди. Каков чвор си направи? А што правите со камери воопшто? Што не ги соберете? Ќе се собереме после, чекај. Чекај да се Па нели немаш време? Па немам време, ама рачун Па до сега јас две кафе Добро бе, човек, не, 2 минути е само светлава да ги тргнеме, камерите. Добро, вие ништо не правите, јас секако сам ги наместив, сам ќе ги средим, вие цепајте, човек. Ти за што правиш, бе? Па чвор си направила. Фала, фала, фала. Пичко матери. Отиде. Ништо, ајде, ќе викам А што си бе такси. ти нервозен од пред, гледам, не ми збориш ни по видео, ни ништо. Што? Брат, некој срање имав, некој небитно, ајде, патели. Па кажи се, ама му се дружиме, не заебавај што. Што ти е? Ништо, брат, имав некои ситуации, некои проблеми со некои луѓе и Можам да ти завршам нешто, ти треба? Кои луѓе? Небитно што, како се исподесија Е, па сега кажи ми што кажуваш. Брат, со тој еден што ја кога планирав да снимам и нешто опрема ми требаше и му побарав пари на заем. И Колку пари? Па, 1500 евро отприлика све, брат. Што снимаш? Не, општо за опрема ми требаше, брат. Не. Е, шо опрема зимаш, бе, брат? iPhone да не купуваш. Абе, сталаци, малаци, глупости, ово, Па тоа толку ли кошта? Па, Сталак не кошта 1500 евро сигурно. Не е сталакот, брат, ама све друго, бубици, глупости, ово, она што земав, брат, и му земав ја пари, ко пред да почнам да снимам уште пред 4-5 месеци. Му ги врати? Не, му давав, брат, по 100-200 евра му давав, На брат. камата ли ги зема? Не ги земав на камата, така ги земав, ама ме Добро, од другар ги зема или од Го познаем. Лихвар. Не е лихвар, брат. Лихвар е, ама Ама не е класичен, не е класичен. Небитно, брат. И Лихвар што го познавам. Добро, колку треба сега да му вратиш? Не, слушај што е ситуацијата. Ја му давав, брат, по 100-200 евра му давав, брат, месечно, ме сфаќаш? И Добро, ќе ти дадем ако нешто, брки, мене Не, не, му давав ја неколку пати, брат, ама ме форсираше многу за пари, пошто вчера, брат, петок, знаеш, викенд, ово, она, и ми се ме напна, брат, ми звонеше ово, она, вака, така, дај ми пари, дај ми пари, викам, немам пари, брат, дај ми пари, дај ми, како да ти дадам кога немам пари, брат, ме сфаќаш? Дај пари, дај, немам, викам. Добро е, полека. Добро, колку пари ти полека, треба? што колку. Ми вика колку имаш, дај ми, снајди се, вика, дај, ако не, вика, продај го телефонот, вика, однеси го ледиком негде, дај ми нешто пари, ми вика. А уште колку треба му вратиш? Уште 40 и нешто илјади, така нешто беше. И шо како, брат, и тоа сакав да збориме преска, уште ти ме праша кога дојде за парите, нели, што Да, снимаше. Ти ми кажа, после ќе збориме. Не, па тоа сакав да збориме, ама сакав на само да ти кажам, ама сега ме Шо, ги пукна тие пари таму? Брат, му дадов и сега сакав ја нешто да направам, брат, да се извадам, да се позајмам од некого нешто, брат, ама ништо, На Дора парите ги даде. Да. Што моите? Кај ги даде моите пари? На него. Абе, брат, од фирма се тоа пари за Дора, како така правиш? Многу. Парите за рекламите што ги Океј, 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 многу, ја се прашај. Многу, нема везе, ај. Многу лоша ситуација, брат, сега. Знаеш како јас, еве, кој сме, 31 сме, ја на трети, четврти ќе земам плата, ќе ти дадам пари, брат, као. Ама мене за тие пари ми беа планирани. Добро, бе, дечки, колку пари се у прашање? 200 евра се, брат. Ја стварно, еве ти, ако сакаш телефонот, ќе ти го дадам, ќе ти дадам, не знам што. Сатот ќе ти го дадам, брат, не знам. Чаже, ако се испланирани тие пари, 200 евра. Мене кешот ми треба, мене не ми треба твојот телефон или твојот сат. Да ви дам ја, ако не 200 евра, па ќе ми вратите мене, што? Имаш ти, брат? Позајми му на него. Ако имаш, брат, нема. Не, мене моментално, ама зависи на Дора за кога треба. Добро, ме заебавате нешто, така? Еве, гледај, брат. Ме снимате, така? Не те снимам. Исклучени се камерите кои те снима, што ти? Значи, еве ти, брат, ја дознавам сега со тебе. Не, не играј куро сега, ти. 500 денари има таму, брат, 600 денари. Како си ги зеде? Не. Не, не, не се шалам сега, стварно. Не, не ги фрлај, брат, сега. 200 евра. Еве ти овие и за цигари ми се останати, за све, јас стварно немам, брат. И плюс најави видео дека ќе давам илјадарки за Sony, за ова, за она и не знам ни тоа што ќе правам. Ама слушај сега, кај сум дошла овдека да снимам? Чекај, сега ти не се твои пари, мои пари. Доста. Кај дојдов овдека да снимам за курташак, без да ти кажам никаква цена, нити да ти побарам пари. Иако не знам за чив канал се видеата, уште сега ме заебаваш дека си ми ги потрошил моите пари. Добро, брат, не, немој да викаш, значи, јас сакам, знаеш, снимаме, сега сме се договориле се да бидеме. Абе, добро, све тоа, супер, топ, се дружиме, ние ова, она, ама пари се пари. Дај, дај да решиме нешто, брат, дај. Многу за 200 евра, луѓе, ќе ги најде парите, ќе ги даде, не е проблем, само ако не ти се Добро, ама мене ми се хитни, ми беа планирани. За кога? За денеска ти треба? За денеска. Треба да одам на шопинг. До колку сат? Сега ќе идам на шопинг од кога ќе седнам у дистрикт со Марија. Ако си планирани, Не, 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 тоа сте у право тотално, ама ме интересира, добро, окей, за шопинг, али зашто мораш денеска тој шопинг да направиш? Затоа што утре имам шутинг. Добро, да, и утре. И треба да имам нови алишта. Добро, може утре сабајле или кога ти е шутингот? Не, од сабајле ми е у 9. Кај ќе идам ја од 8 сат, што ќе биде отворено во недела? Добро, до вечера, ако не да идам ја до Тетово да земем пари, па да му даем ако нешто, нема. Па до вечер мене ќе ми затвори Изгејт. До колку сат работи Изгејт? Што сме денес, сабота? Не знам, бро, до 10 работи, ама До 10 ќе стигнам, бе, ќе идам. Абе, човек, не е до 10 да стигнеш, добро свариш. Џабе да се нервираш, толку гледаш дека и он е потресен, нема да. Абе, што ми е гајле, бе, втор пат у животот те гледам, јас сум снимала за тие пари. Зашто ги тиндрав овдека дилдава? Не, озбилно. Нема, стварно смешно. Озбилно. Се знам дека ти е озбилно, ама мене, како зашто ги тинтрав дилдава? Па, мајка ми ми звонеше да ме праша. Разберете ми мене, значи со какви луѓе си имам работа, мислите дека мене ми е. Ама Зеза, ние сите си имаме наши приватни проблеми. А ти не можеш нешто што е дадено за друг човек да го искористиш на тебе. Прашај ме у пичко матер, ќе ти ги дадам. Абе, до Сега ме наљути. До респектот е, брат, не. Не знам, брат, извини, еби, што да ти кажам. Ќе ти ги вратам сега. Не сега ги сакам. Немам сега, еве. Сега ги сакам. Немам, еве ти, гледаш дека 600 денари имам. Звони, ајде, звони кај другари, звони, иди во Тетово, иди. Не знам, ќе Марија праша ја, не знам. Не знам, дај, Добро, дај колку пари имаш. Ако почекаш, ти кажав ја, ако почекаш до после, ја ќе идем, ќе му ги дадем, што ти за 2 сати ќе ги имаш 3. За 3 сати ми е касно. Ти касно, човече, 3 сати. Брат, на крај краева кој те врти, бе, брат? Ни договор имаш, кој ме врти? Договор имаш ли потпишано, бе, ти за тоа? Каков договор, бе, дечко? За рекламата. Нема. Ај, чекај, ама постојат рекламите. Значи, нема везе. Сигурно не ги правам за лепа очи рекламите. Добро, немој мене да ми повишуваш тон. Иначе? Ќе ми изнерви. Не. Е, ало, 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 ало. Е, полека. Дај полека, дај смирите живци, преку куров сте ми двајца. Што ти е проблемот, бе, на тебе? Дај затрај се и ти, и ти. Ај, ај, ти не ми се дери мене. Кој си ти да ми се дереш мене? Ај, бегај тамо, ај, седи на страна, бегај, не ме допирај. Луѓе, добро, бегај. Ќе Шо ми ја носиш, бе, жити мајка на снимање? Бегај, абе, кај ме викна да снимам со овие? Шо ми ја носиш ако е вака? Лошари сега. Курот. Ќе дам 200 евра, нека се гои у пичку матер. Одма да ми ги дадеш. Ај со мене. Еве ти ги, бе, брат, парите, иди у пичко материно. Еве ти ги парите. Just the prank! Ме заебаваше. Ме заебаваше. Не, Таа задната Еве ја снима. Позади снима. Таа задната снима, овдека само микрофон. Луди намерно седи позади на столче од преска. А овие од Коледа ми се Пеевски. Марија појма нема што се дешава, Марија ко Прејако, брат, прејако. А најако ми е, најако е што почна оној со мене да се Дај ми ги, дај ми ги. Дај ги бе 200 евра да не ја гледам, дај ги. А, вие отидовте преска, ама јас стварно викам немам нешто Да ги издвои, знаеш. Точно имаш. Ај, пичку материн. 200 денари фалат. Еве ти ги од Коледа. Еј, кафе ќе пиеме со тие 200. Цигари ќе ми купиш едни за Се пренк. Испотив, луѓе, ајде идеме да јадеме. Ве мразам! Ај, стварно не чини. А најако е што Лајкнете, сабскрајбнете се. Ништо! И кај мене и кај нив, Дора, значи се наљутивме. Ја посравме јако, еј. Значи, она и со мене ќе се затепаше, брате. Ова беше најако нешто. Дечки, се гледаме во ново видео. Поздрав! Сними ги нив за крај. Уу!